се врши зголемување на малопродажните цени на нафтените деривати во просек за 0,15% во однос на малопродажните цени на нафтените деривати, утврдени согласно одлуката на Регулаторната комисија за енергетика и водни услуги на Република Северна Македонија од 29 јуни 2020 година. Малопродажната цена на Евро Супер 95 изнесува 60,5 денари за литар. Малопродажната цена на Евро Супер 98 изнесува 63 денари за литар. Малопродажната цена на дизелот изнесува 52,5 денари за литар, како и малопродажната цена на екстралесното масло за домакинство изнесува 52,5 денари за литар. Малопродажната цена на мазутот изнесува 25,98 денари за килограм. Акцизите на нафтените деривати во сите групи на малопродажни цени се утврдени согласно со прописите за акцизи.